Специјална понуда во месецот на љубовта од IUTE Кредит. Аплицирајте заедно со вашиот партнер за кеш кредит до 150.000 денари и добите Mastercard картичка бесплатно. Со секоја следна апликација имате можност за поголеми суми и подолг рок на отплата. Пари достапни веднаш 24/7. Повеќе информации на телефон 13333 iutekredit.mk или во некој од нашите експозитури. Најбрзо и најкомфорно. IUTE Кредит.